Над 400 проекти реализирани во изминатите три години, кои придонесоа граѓаните на општина Штип да имаат подобри услови за живот, изнесе денес на прес Иван Јорданов. Со многу љубов, труд и работа во Штип се реализирани голем број на проекти за сегашните и идните генерации. Во делот на инфраструктурата, асфалтирани и реконструирани се голем број на улици. Континуирано се реконструираат образовните институции и се создаваат подобри услови за настава. Во делот на културата, активно се залагаме и за развојот на културата и зголемување на културно-уметничките настани во нашиот град. Во делот на спортот, продолжуваме да ја подобруваме спортската инфраструктура. Финансиски ги поддржуваме нашите спортски клубови и организираме голем број на спортски манифестации. Сето ова придонесе градот Штип на свечена седница во Европскиот парламент да биде прогласен за Европски град на спортот за 2024 година.